Мицкоски чека пока на Откувачевски за средба. Порача тајни средби не се дел од неговиот карактер. Негираше дека тајно се сретнал со премиерот и порача дека стои на располагање за тета-тет разговор со Ковачевски. Неговиот личен став е дека во МРДПМ не треба да учествува во паржинската влада, но не треба да гласа за Талат Џафери како технички премиер. Не се дел од мојот карактер тајните средби. Доколку сака господинот Ковачевски да разговараме за техничката влада или за некои други политички процеси кои што следат, стојам на располагање, само да терминот го усогласиме. Не гледам зошто тоа би било далеку од лицето на јавноста. Ценам дека треба јавноста да биде запознаена. Мислам дека народот му е прекуглав од такви тајни средби, преговори и договарање. Еве, стојам на располагање. Рокот за средба е 28 јануари, од кога ќе почнат да се одбројуваат 100 дена техничка влада. Ковачевски веќе најави дека ќе иницира лидерска средба, но не сака јавност, бидејќи, како што кажа, се работи за технички детали. И додека се прават калкулации за предизборни коалиции. На новинарско прашање до премиерот дали СДСМ и ДУИ ќе одат посебно или заедно на изборите, тој одговори. Тие разговори се на две нивоа. Едното е со коалиционите партнери кои што се наоѓаат во нашата коалиција традиционално и гледате дека веќе дел од нив излегува со своји соопштенија дека на изборите ќе настапат заедно со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Истото се однесува и на разговори со другите коалициони партнери со кои што сме во владата, а со кои што делиме заедничка вредност за европска интеграција на државата. Меѓутоа треба да оставиме простор на времето да врз основа на емпириските анализи, врз основа на програмско усогласување и врз основа на кадровско усогласување дојдеме до заедничка одлука за конкретниот настап на изборите. Вербален судир меѓу премиерот и првиот опозиционер денеска имаше и за последната предизборна анкета која покажа намален рейтинг на СДСМ во однос на ДУИ во МРДПМН. Ковачевски порача дека опозицијата сама си ги пишува анкетите, а Мицкоски му одговори вистината ќе излезе на виделина за 4 месеци. И двајцата се убедени во двојна победа на изборите.